Предизборната кампања привршува и сега можеме да се осврнеме на она што се одвиваше во последниот месец дена. Мислам дека се остварија предвидувањата, дека оваа предизборна кампања ќе биде со поинаква содржина од колку во една класична форма кога би се работело само за локални избори. Се покажува дека овие локални избори ќе бидат поважни од тоа само да избереме градоначалници и општински совети, и дека тие во многу ќе одредат судбината на цели партиски структури и особено нивни раководства. Затоа не треба да чуди што предизборната кампања беше исполнета со содржини кои што многу повеќе би доликувале на некакви национални парламентарни избори, отколку расправи за тротуари и за кружни токови. Меѓутоа, Македонија се наоѓа во таква една, да кажем, ситуација, повторно историска, како и веројатно во изминатите 27 години, во кои што се решаваат прашања за завршеток на една голема фаза, еден голем период во нашата демократија, кога се пресметуваме со една оставина од еден 11-годишен режим. И заради тоа мислам дека и влоговите на самиот ден на гласањето ќе бидат во референдумска смисла. Тоа значи дека ќе се оди да се гласа про за или против два концепти кои што ни беа нудени и на минатите парламентарни избори. Во таа смисла, разочарувачки е тоа што кампањата не беше поштедена од многу валканици, а мислам дека годинава може би за прв пат се отиде во една голема мера на користење на говорна образа, особено по социјалните медиуми. Се гледа дека тоа не е случајно, се гледа дека партиите во целост ја сватиле важноста на социјалните медиуми и таа окупација што прават на еден организиран, па би рекол ги дури и скапо платен начин, бидејќи за тие, за тој сообраќај на социјалните мрежи се гледа дека стојат цели штабови, дека тие се главните произведувачи на тој говор на омраза, што секако не може да биде ни добро, нити за овие избори, а нити за атмосферата што понатаму не очекува, бидејќи Македонија е едно поделено општество. Јасно е дека ние излегуваме еден период на една силна, па дури би рекол на моменти гнасна пропагандна кампања која што ја правеше претходниот режим, и очекувањата, дури и би рекол некакви рационални потреби кои што се врзани за пресметки со противниците, за една дури одмазничка, да кажам, линија на делување во јавност и така натаму постои, и таа се пренесе и во изборна кампања. Мислам дека сите партии подеднакво учествуваат, тоа особено двете главни македонски партии, значи СДСМ и ВМРО, кои што и се главните страни на судир во овие избори. Изборите ќе бидат, се надевам, мирни на денот на гласањето, а ќе биде многу важно која ќе биде излезноста на гласачите, бидејќи од, би рекол, од степенот на излезноста во некои важни општини, и не само мали, туку и, би рекол, урбани, големи општини, ќе зависи директно и победникот. Ќе биде многу занимливо да се проследи дали ќе продолжи оној тренд започнат на минатите парламентарни избори на една етничка албанска поддршка за кандидатите на СДСМ. И доколку тој тренд продолжи на овие локални избори, би можело да се каже дека влегуваме во една постабилна фаза на развивање на мултиетнички опции, партиски, кои што нема да бидат врзани само за етничкиот бекграунд на гласачите, туку ќе бидат врзани како една партиска понуда до цело гласачко тело во иднина. Го видовме тој напор ВМРО да ја коригира таа своја, би рекол, потполно погрешна, не само политички, туку и прагматично погрешен пристап да се оди со една ирационална, клеветничка и практично кампања на омраза кон албанскиот дел од граѓаните во Македонија. Тие се обидуваат тоа да коригираат, но мислам дека тоа нема да се случи на овие избори. Сепак постои една високо изразена свест кај гласачите за тоа кој што прави искрено, а кој прави неискрено. Во таа смисла, јас очекувам дека ќе дојде до еден пресврт во резултатите на локалните избори, особено имајќи предвид резултатите од претходните локални избори, но треба да се причека и да се види во која мера ќе биде тоа, во кој општини точно, за да можеме потоа да се занимаваме со анализа на победниците и поразените на овие избори. Мислам дека во некои општини, и тоа во значително поголем број, ќе биде решено прашањето за градоначалниците веќе во првиот круг, бидејќи мислам дека се групирањата и консолидирањата
на гласачките тела такви да тие ќе изразат веднаш една политичка, да кажем, еден квантум на политичка намера уште во првиот круг, и тоа во крај на линија не е лошо, бидејќи ќе бидеме, ако ништо друго, поштедени од уште дополнителни две недели на кампањи. Со други зборови, мислам дека овие локални избори се една предигра за една политичка иднина која што ја чека Македонија во 2018 година, каде што не чекаат големи задачи од реформски тип, каде што не чека да видиме која ќе биде референдумското гласање за политиката, иако многу кратко, во неколку месеци, представена од СДСМ во позиција на власт. А потоа ќе видиме дали резултатите на овие избори и агендата што ќе следува потоа, особено мислам на превирањата кои што веќе постојат во неколку албански партии, а и во ВМРО-ДПМН, ќе дадат можност и за да се предпостави дека ќе одиме на воредни парламентарни избори во догледна иднина. Во секој случај, јас им пожелувам на сите граѓани да си исполнат граѓанската врска и по својата совест и по своите политички уверување во недела да излезат и да гласаат, бидејќи да не забораваме, демократијата е секогаш локална работа. Па дури и кога гласате за национални теми, добро е да знаете дека сте гласале за некого на локално ниво, бидејќи на крајот на криштата таму ви е животот. Таму е тоа што го правите секој ден и што ви се одразува врз начинот на кој што ви поминува животот.